Се повеќе граѓани своите приватни колекции и архиви од документи, фотографии и предмети ги донираат на Прилепскиот архив. Документи и фотографии за народниот херој Рам Полевката, сите признанија на борецот од НОБ Димче Дабовски, стари документи за Прилепската чаршија од семејството Клисаровски, документи за Душко Наумовски, човекот кој го уби стражарот на бугарскиот участок и на 11 октомври 1941 го започна востанието, се само дел од најновите материјали донирани на архивот, со кои се збогатува и докомплетира нашата историја. Со голема доверба ја предадоа во архивот за да ја збогатиме нашата документација со тоа што ќе послужи за нашето културно богатство, за историјата, за значењето на Македонија, со тоа и ги дополнуваме сите информации кои што ни недостасуваат во било кој поглед во историјата. Всушност го создаваме мозаикот на комплетност на документација преку тие фондови и ова нека биде еден апел до сите кои што поседуваат оригинални документи, кои се значајни за нашето општество, за нашиот идентитет, нека повелат, нека ги подарат на Државниот архив, а ние посветено и сериозно ќе ги обработиме, чуваме и депонираме во нашите депоа. Денеска, по повод 66 годишнината од Прилепскиот архив, Ставре Шапе од Крушево донираше голем број фотографии, мемоари и документи за неговиот дедо, војводата Никола Шапардан. Ваквите фотографии кои што се од големо национално културно значење за Македонија се со цел да му овозможат на нашите генерации да не заборават за револуционерите и луѓето и настаните кои што придонесле за сегашноста што ја живееме во самостојна и независна држава. Овие материјали во иднина можат да ги искористат идните истражувачи на Илинденската епопеја и Крушевската република и да создадат нови научни трудови за независноста на самостојна Македонија. Марија Белокапоска, пак внука на Слободан Михајловски, познат прилепски уметник, донираше негови слики и материјали поврзани со него. И ова да биде поттик да ги даваат личните предмети на личности кои што дале допринос за градот Прилеп, како во областа на медицината, културата, уметноста, спортот, образованието, науката. Сакам да изразам голема благодарност кон директорот, господин Емил Крстески, и раководителот, госпоѓа Елена Чагороска, за транспарентноста и несебичното и отвореноста како кон институциите, така и кон поединците за меѓусебна соработка. Сакам да изразам благодарност на Државниот архив претставува чувар на историско културното богатство на земјата, а сакам да изразам сопругата благородна и семејството Михајловски, и сестрата Паце и семејството Расолковски несебично ги даваат личните податоци, уметничките дела на нивниот данче. Архивот од Прилеп се надева дека наредната година ќе ги збогати своите документи преку ваквите приватни архиви, особено за илинденскиот период, кои доследно ќе сведочат за нашата историја, култура и традиција.